Проект планот за управување со речниот слив на река Брегалница, кој претставува прв проект од ваков вид во Република Македонија, на презентацијата во Кочани доби поддршка од 11 општини кои влегуваат во сливното подрачје на Брегалница. Министерството за животна средина и просторно планирање во соработка со Швајцарската канцеларија за соработка го доби проектот, кој претставува еден од најважните проекти во секторот води на ова министерство. Ова ќе биде еден од поголемите вакви проекти, да не кажам во овој момент и најголем за речните сливови, каде што по урнек на планот за управување со брегалнички слив ќе се работат и другите подсливови во Република Македонија. Ќе имаме работа со врвни швајцарски експерти кои што ќе го пренесат своето знаење и искуство, ќе се вклучат млади луѓе од Кочани и регионот, што ќе биде нешто уште за поголемо значење, за да може да ги стекнат знаењето и предизвиците што следуваат, а понатаму јас искрено верувам дека нема да застане на ова, дека проектот ќе оди понатаму, ќе добие и своја конкретна завршница со реализација и на нови проекти и на нешто што градоначалниците ќе имаат задоволство понатаму да го применуваат и да го етаблираат во своите политики. Имавме еден проект за заштита на биодиверзитетот кој што тече. Ова е, значи, вториот проект кој што треба да се направи катастар, односно и помали интервенции во делот на реката Брегалница и нејзините притоки, а третиот ќе биде целокупно заокружување на управувањето со водите преку пречистителни станици и други начини на заштита на околината, за кое што има време подоцна да се зборува. Целокупната вредност на проектот е 5,27 милиони швајцарски франци, од кои 4,46 милиони се донација од швајцарската влада, а останатите 81 милион швајцарски франци се финансирани од македонската влада преку Министерствата за животна средина и просторно планирање и земјоделство, шумарство.